Реновирање на општински училишта, чистење на канали и системи за наводнување во повеќе села од општините Босилово и Ново Село, реконструкција и изградба на нови детски спортски игралишта во сите општини од микрорегионот. Ова се само дел од проектите во кои рударскиот комплекс Еуромакс Ресурсис планира да инвестира откако го отвори повикот за финансирање проекти до милион евра во Струмичкиот регион. За истиот остро реагираат активистите од Здрава Котлина, кои сметаат дека ова е само манипулација и пропаганда на компанијата. Јас би ги прашал сите оние што мислат да аплицираат на нивните повици, како се чувствуваат некој да им понуди пари во замена за здравје на нив и на нивните фамилии. Здрава Котлина тврдењата ги основа на документи кои ги поседувале, на кои јасно се гледала финансиската состојба на компанијата, дека пари немале. Ветувајќи милион евра што тие ги немаат. Она, ако до последниот квартал што го имаат пријавено, значи, зборам до 31 март 2021 година, тие немаат такви средства на сметка. За краток период по објавувањето на повикот, во компанијата пристигнале 20-тина предлози. Ги прашавме Еуромакс Ресурсис дали истите ќе се реализираат или пак се само идеи. Одговорија експресно дека била донесена одлука за интерно формирање на оперативно наменски буџет со кој ќе се финансираат приоритетни проекти во регионот. Ги повикале жителите, граѓанските асоцијации, бизнис заедницата и релевантни институции од Струмичкиот регион, заедно да ги детектираат идеите и предлозите за економско-социјални проекти. Дали Еуромакс Ресурсис ќе вложи 1 милион евра во микрорегионот, останува да видиме дали предложените идеи ќе се реализираат.